Дури и експертите алармираа дека овој шок врз инфлацијата може да биде три пати поголем од тој во 22. Видете, ние првен треба да бидеме реални дека Република Македонија со целото домашно производство на било кои артикли не ја задоволува потребата и дека сме увозно зависни. Тука треба да бидеме начисто. Многу големи фактори на влијање на цените се она што се случува во регионот или во државите од каде што увезуваме. За среќа, она што директно е таргетирано, ни е акцизата. Тоа што зависи од нас, ние можеме да го превземеме. Тоа што не зависи од нас, не можеме да го превземеме. Во која смисла не зависи од вас? Има мерки кои владите ги превземаат за да го заштитат ценовниот шок врз храна и слично. Па ви велам, Меѓутоа, ние ги немаме сѐ уште. Ако ние треба да увеземе одредени продукти, одредени артикли, ако ја замрзнеме Те имаат повисока цена. Набавната цена ќе биде повисока, што значи на рафтовите тука ќе биде Ние ако ја замрзнеме тука цената,